Абе, леб ќе немаме да јадеме, а на овие во власта приоритет им е закон со кој психичките пореметувања ќе ги озаконат како нормалност. Па така, мувата ќе може слободно да каже: „Од денес сум бубамара.“ И тоа ќе се смета за право на избор, ви се молам. И вистинските бубамари тогаш ќе мора да ѝ кажат на мувата: „У, како не, муво? Па ти вистина си бубамара. Ние се чудиме како до денес не си сватила дека си ти уствари бубамара. Е, па ела тогаш во нашата екипа на бубамари, бивша мува, овај сегашна бубамаро.“ Оти ако не ја примат мувата во екипата на бубамари, ќе ги осудат, замислете, за дискриминација. Добро бе. Да ве прашам, има ли чесни психолози и психијатри кои гласно ќе го осудат ова? Оти сите вие ќе останете без пациенти, слушајте што ви кажува преку Тасевски. Се што е пореметено и исчашено, со закон ќе стане здраво и нормално. А натаму тргнале овие, бе. Затоа вие како доктори за глава мора да реагирате. И за вас се работи, не само за нас. Па бизнисот ќе ви опадне со оваа ненормална промоција на пореметеното како природно и нормално. Па тие квислинците во власта и онака не разбираат дека ги уриваат темелите на општеството и уништуваат генерации, меѓу кои се и нивните деца. Ја, видете, ја не сум религиозен, но читкам се, нели, многу сакам да читам, значи. Па така сум ја читал и Библијата, Новиот Завет. Па на едно место во Библијата има една многу мудра мисла, вака вели: „На човекот му е се дозволено, но не му е се од полза.“ Вие во власта, кои не пропуштате да се сликате како се крстите во црква и кои ќе го озаконите пореметеното како нормално, треба да го знаете ова од Библијата. Продадени еднини за едни. Одете, лечете се и вие додека има уште психијатри. Оти поради вас ќе останат без пациенти.